Од Обштина Босилово се наоѓавам пред Обштинската изборна комисија, каде за 35 минути се затвараат избирачките кутии и завршува референдумското гласање за денеска за сите жители од 15 населени места во Обштина Босилово. До 17 часот има повторно пресек на гласовите и излезеността до 17 часот е 23,11%. Од Обштинската изборна комисија велат дека во текот на целиот ден на гласањето на сите 19 избирачки места тече без никакви проблеми. Граѓаните континуирано излегуваа и гласа, но не можат со сигурност да кажат каков ќе биде исходот на крајот од денот и дали воопшто референдумот во Обштина Босилово ќе биде успешен. Граѓаните гласа дали се за или против продолжување на работата на рудникот и Ловица и Штука, но и дали се за или против за добивање на нови концесии за отварање на нови рудници на нивна територија. А токму во овие две населени места кои што може би се најзасегнати од рудникот и Ловица Штука, кои што во моментов се работи. Таму бројките малку се контрадикторни. Имено во Иловица од вкупно 1596 граѓани со право на глас гласале само 408 гласачи, додека во Штука е малку поразлична сликата. Таму е и најголемата излезаност со оглед на тоа дека, како што и кажав, може би се и најзасегнати. Каков ќе биде исходот од крајот на овој референдумски ден, ќе се знае, како што кажав, после 19 часот, кога ќе се затворат и кутиите, а со повеќе информации сигурно ќе имаме за наредното издание на Вестите Тања.